Здраво, јас сум Александар, а ова е мојата приказна со Семос Академијата за UX дизајн. Од секогаш сум сакал да споделувам знаење, а моето искуство како ментор на меѓународни хакатони совршено се вклопи во мојата Семос приказна. Приказната започна пред 3 години, кога од еден мој колега, исто така предавач во Семос, дознав за отворената позиција за предавач за UX дизајн и Creative Thinking. Мојот приоритет е на студентите да им ги пренесам сите новини од областа, како и да ги водам преку целиот процес на дизајн на едно корисничко искуство на реален проект. Академијата за UX дизајн е една од најактуелните академии во моментов, која е акредитирана од Министерството за образование и наука. Програмата на Академијата за UX дизајн е креирана во согласност со најновите трендови во индустријата, со посебен акцент на практичната работа во креирање на еден user-centered производ. Со последната генерација работевме на проект за Сдруженијето Стремеж, Сдружение за помош и поддршка на лица со наследни сензомоторни невропатии. Поминавме низ долг процес, почнувајќи со интервјуа со представници од Сдруженијето, многу консултации, ревјуа, за накрај да добиеме квалитетен производ фокусиран на корисниците. Со цел да се стекнат со официјалниот сертификат од МОН, студентите имаа задача да ги презентираат своите финални проекти пред представници од Сдруженијето и за нив добија навистина добар фидбек. Успешните проекти се доказ за знаењето и подготвеноста на студентите. Секој студент на Академијата за UX дизајн излегува не само со сертификатот од МОН, туку и со дополнителен сертификат од Adobe, како и собствено портфолио на кое што може да бидат горди. Како ментор, се радувам на позитивниот фидбек, а особено сум среќен кога некој од студентите ќе ме стретна на улица и ќе ми се пофали дека започнал со пракса или со работа. Поборувачката за UX дизајнери постојано расте и тие се препознаени и ценети од бизнес заедницата. Првиот чекор кој што треба да го направите е да се запишете на Семос Академијата за UX дизајн и се гледаме на час. Thank you.